Почитувани сограѓани, Кавадарци заслужува многу подобра патна инфраструктура. Изминативе 8 години многу малку се инвестираше во подобрување на состојбата на патиштата во Кавадарци. Моментално состојбата со улиците и булеварите во Кавадарци е во лоша состојба. Некои улици се целосно раскопани и непроодни. Граѓаните, возејќи по такви улици, значително ги оштетуваат своите возила, но исто така и безбедноста на сообраќајот е намалена. Најочигледен пример е Северниот булевар, каде што сме денес, кој е главна сообраќајна артерија и обиколница на Кавадарци. Тој е целосно уништен и често пати непрооден, особено во зима или кога врне дожд. Нашиот план е да изградиме одговорно, квалитетно и домаќински поголем број на улици и патишта во градот кои што ќе бидат од директен интерес на граѓаните. Во нашата програма План за живот во Кавадарци, покрај реконструкцијата на влезовите, планираме и замена на асфалтот на главните улици во градот, но и периферијата, кој поради завод на времето е значително оштетен. Сметаме дека со овој зафат значително би се подобрила патната инфраструктура во Кавадарци и би се олеснило движењето на возилата. Кавадарци како индустриски град заслужува и мора да има подобро средени улици и патишта. Планираме и изградба на три нови кружни текови. Со изградбата на овие три нови кружни текови би се постигнал подобар резултат во регулацијата на сообраќајот во градот, но и значително би се подобрила безбедноста во градот. Во нашата програма имаме предвидено и реконструкција на уште многу улици, како во градот, така и во селата. Само со квалитетна инфраструктура можеме да имаме квалитетен живот во нашиот град. Почитувани сограѓани, ве повикувам на 15 октомври, искористете го вашето право на глас и дајте го гласот за редниот број 19 за градоначалник и за Советот на општина Кавадарци, предводена од коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.